Почтовани гледачи, добар ден. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Затворен градски пазар, бараат пазарџиите. Одржан состанок на Обштински штаб за заштита и спасување. Домот за стари лица успешно ја заврши 2018-та. Пазарџиите бараат затворен градски пазар. Студеното време ги преполови тезгите, овошјето и зеленчукот мрзнат. Купувачи нема, а закупците мора да платат околу 50 евра за тезга секој месец. Тие бараат од надлежните да се подобрат условите на пазарот. Студеното време го преполови пазарот во Куманово. Поради студот и снегот, деновиве на зелениот пазар се помалку тезги и послаба понуда на производи, а бројот на купувачите е сведен на нула. Пазарџиите и граѓаните со години бараат подобрување на условите на зелениот пазар. Изградба на затворен градски пазар и подобрување на хигиенските услови е она што им е најпотребно на пазарџиите кои што имаат закупено тезга и секој ден се на пазарот. Ленка Маринковска од село Љубодрак рече си 40 години е на пазарот и е регистриран земјоделец, но смета дека потитно условите треба да се подобрат, бидејќи закупнината што ја плаќаат за тезга воопшто не е ефтина, а за возврат не добиваат ништо, само болест од студот. Како најпрво хигиената не е во на прво место. Пазарите не се исперени, не се средени. Реновирање на пазар беше, вецињата ни ги правеше за две недели, бинава два месеца, два и пол месеца. Закуплината за тезга е негде 2500 нашава, пошто немаме странично круг. А на тезга веќе 40 години сум тука. Најстара во пазар. Пазарот летоска сме на 40, плюс 40, немаме изолација, немаме ништо, немаме и осветлување, а тезгиве пазарот не е исперен може 10 години. 10 години, кога немашме кров, мали тезгите беа, секо са бале перени, сега не е исперено, не е видено ништо. Една чешма имаме во цел пазар. Дек може тоа да ние пазар со 100.000 жители, град Куманово? Пазарџиите со поплаки дека при вакви временски услови прометот е слаб. Производите тешко се транспортираат, а овошјето и зеленчукот лесно можат да замрзнат. Кога пазарот би бил затворен, би било потопло внатре, продуктите не би замрзнувале и граѓаните наместо во маркетите свежо овошје и зеленчук би купувале на пазар. Робата слабо иде. Народ нема пари, ниске пензии, луѓе нема работени, стечајци има, сите не су се мале плату. Овој некој ја добија, некој не ја добија. И ете, видиш, нема, тешко е. Зима е, не е заштитени смо, видиш ли дека како ветер, ладно и прома е. Болест е овој, овој е дека болест, не е. Мислим за свакога не е тој. Джаве му, нека менја, ако сака, све нека менја, нека га направи злато да е. Пазар не е заштитен. За овој народ е болест. Како заштитен пазар, ке менја тезге. Тезга не ке дете, ти ке сака да е затворен пазар, па да, ако дадеш 50 евра, па берам да дадеш 50 евра, ти е... Да, не смо заштитени. 50 евра да платимо тезгу, 5000 поушал. Што правимо? Немамо ништо за нас. Само колку да не смо дома. Не смо задоволни студено. Много снег ве, препраљаше снег, гледа све весне. И студено. Кое би било решението? Што барате? Сакате ли? Барате ли? Покрие, убаво да е, да не дува ветер, да не е студено. А што препраљаше се, гледа све снег. Тезга ми е све снег. Имате нови санитарни чворови? Има тамо тоа. И тоа нечисто. Нечисто и тој. Директорот на јавното предпријатие Пазаришта Илир Саити на последната седница на Советот на Општина Куманово се пофали пред советниците и јавноста дека работи на подобрување на условите на пазарот. Еден дел од пазарот покрива тоалетите се реновирани, а со средствата кои што останале ќе се санира и останатиот дел. Овде сте имале санација на тоалети кои се во нашето предпријатие и покривот на вториот дел кој сме го добиле по проект и од средствата што се останати
треба да се уреди и долниот дел, базаментот каде се изградени тезгите со гранитни плочки или друг вид плочки. Значи, ќе се заврши и санација на овој дел, бидејќи со години е во таа состојба. Верувам дека сме во пречек на ова и ова ќе биде завршено. Значи, средствата што се останале, ние сме на крајната фаза и повторно ќе ги добиеме и ќе ги реализираме тие средства каде што треба. Саити најави и замена на тезгите на зелениот пазар кои што се поставени пред повеќе од 50 години, а не се сменети досега. Средствата за поставување на нови тезги директорот планира да ги обезбеди преку заеднички проект со Српската општина Бујановац. Според него, јавниот повик со Република Србија ќе биде објавен месецов. На локалниот пат од Куманово кон село Речица, вчера околу 15 часот и 30 минути, полициски службеници при извршена контрола и преглед на патничко возило БМВ, собственост на БН 61 година од Скопје, а управувано од СМ 23 години и КА 25 години како сопатник, двајцата од Куманово, во возилото била пронајдена и одземена кеса со марихуана. Пошто лицата се приведени во СВР Куманово за понатамошна постапка, информираат од полицијата. Обштинскиот штаб за заштита и спасување при Обштина Куманово вчера одржа состанок на кој беа донесени одредени препораки за полесно справување со снежните наноси. Екипите задолжени за расчистување на снег во Обштина Куманово, како и јавните предпријатија, да продолжат да ги чистат јавно прометните површини, а согласно законските прописи и собствениците да расчистат пред своите деловни објекти. Се дел од препораките што вчера на состанок ги донесе Обштинскиот кризен штаб за заштита и спасување. СВР Куманово е задолжено поинтензивно да презема мерки за расчистување на сообраќајниците од непрописно паркирани возила, како би можело да се изврши непречено чистење на снегот од улиците. Согласно заклучоците, секторот за инспекцијски надзор при општината, како и секторот за превенција при СВР Куманово, треба да организираат заеднички состанок со управителите на стамбени згради, со цел нивно вклучување во справување со проблемите поврзани со врнежите од снег. Обштинскиот штаб за заштита и спасување интензивно ќе ги следи состојбите и ќе презема соодветни активности и мерки. Се препорачува на граѓаните на општина Куманово без поголема потреба да не излегуваат од дома, а доколку движењето е необходно, се препорачува внимателно движење, помалку користење на моторни возила и повеќе да се користи јавниот градски превоз. Во случај општина Куманово да не може да се справи со снежното време преку свои расположливи ресурси или при нивно целосно исцрпување, треба да се обрати до Дирекцијата за заштита и спасување. Во случај на поголеми врнежи од снег и непроодност на патиштата, дежурен телефон на општината за пријавување е 078-365-061, како и на телефонскиот број на Регионалниот центар за управување со кризи 195. На состанокот на Обштинскиот штаб за заштита и спасување при Обштина Куманово присуствуваа представници на Регионалниот центар за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, СВР Куманово, јавните предпријатија, Обштинската организација на Црвениот крст, секторот за инспекцијски надзор, секторот за комунални работи, инфраструктура и сообраќај и заштита на животната средина и природата. Министерството за здравство даде препораки за заштита на здравјето од студеното време. Во случајот на екстремно ниски температури треба да се избегнува физичка активност на отворено, да се носи повеќе слојна облека. Редовно да се зема пропишаната терапија. Ова се само дел од препораките. Редовно да се зема пропишаната терапија и во случај на настинка и потешкотија и на дишењето да се направи консултација со матичен лекар, да се пијат топли напитоци, да се избегнува алкохол, да се јаде доволно, бидејќи тоа ја одржува температурата на телото, а невакцинираните да се вакцинираат против сезонски грип, особено тие на возраст над 60 години и хронично болните. Се дел од препораките за заштита на здравјето на населението од студени бранови и студено време во зимскиот период, согласно акцискиот план за
за превенирање на неговите штетни влијанија врз здравјето што го изготви Министерството за здравство. Пациентите кои што имаат проблеми со срцето или белите дробови треба редовно да ја земаат пропишаната терапија, да избегнуваат тешки вежби на ниски температури, да се облекуваат соодветно и да ги заштитат главата, дланките и стопалата. Диабетичарите пак чии дланки и стопала може полесно да се повредат или при екстремни услови да страдаат од смрзнатини, треба да внимаваат да им останат загрејани, а оние со артритис треба редовно да земаат терапија и да ги загреваат повредените зглобови. Во случај на екстремно ниски температури треба да се избегнува физичка активност на отворено, да се носи повеќе слојна облека и соодветни обувки за снег и мраз, да се внимава на лизгави површини, да се избегнува излегување надвор, освен ако не е неопходно, и да се биде активен и колку може повеќе да се прават движења во затворени простории. На бесплатниот телефон 15505 може да се пријави лице од ризик од студено време, на пример бездомник, деца на улица. Се посочува дека сите јавни здравствени установи имаат подготвено план за постапување, број на екипи и протокол за функционирање и постапување во услови на постоење на снежно време и ниски временски температури. Во однос на постапување за време на екстремно ниски температури и снежни наноси, граѓаните повеќе информации може да прочитаат на линкот «Акционен план студено време». Според информациите кои што ги добил Регионалниот центар за управување со кризи, селата Пезово, Кокошиње, Градиште, Скачковце, Колицко, Косматац, Мургаш, Довезенце, Јачинце, Белјаковце, Сопот и Табановце не се одсечени. Кон нив можат да се движат теренски возила, но со оглед дека се работи за земјени патишта, тие се несоодветни за механизацијата со кој располага локалната самоуправа. И за нив е потребна дополнителна тешка градежна механизација. Општина Куманово ќе постапи согласно точка 20 или точка 21 од заклучоците на записникот од 10-та седница на Управувачкиот комитет за координација и управување. Стои во извештајот на Регионалниот центар за управување со кризи. Регионалниот центар за управување со кризи добил информација од Општина Старо Нагоричане дека селата во Козјачијата, Малотино, Мгленце, Буковљане, Дренак, Влабочица, Желјувино, Цветишница, кон Бајловце е потребна исклучително тешка градежна механизација. И липковските села Лукаре, Брез, Руница, Стрима се високопланински зафатени со 50 до 60 сантиметри снежна обвивка. ...2018 година беше успешна за Домот за стари лица Зафир Сајто, смета директорот на оваа установа Дејан Стојановски. Минатата година Домот успеа да направи целосна реконструкција на кујната и трпезаријата, беше заменет делот кровот, а се санираат и неколку тоалети. Минатата 2018 година за Домот за стари лица Зафир Сајто беше успешна. Успеавме да ги завршиме најважните активности предвидени во годишната програма. Истакна при гостувањето во емисијата Став директорот на Домот Дејан Стојановски. Тој потсети дека со целосната реконструкција на кујната и трпезаријата, санирањето на делот кровот и неколкуте тоалети, значено се подобрени условите за престој во установата во која се сместени 180 лица од различни градови од државата. Домот е изграден уште 78 година. Можам да кажам дека особено ми е драго што правени како Кумановчани и општо како Куманово како град што воопшто има ваква институција, нели од јавен тип, затоа што домот е една, иако е изградена пред 40 години, тоа е сепак една модерна градба, која што нормално со текот на времето има потреба од реконструкции, има потреба од модернизација, меѓутоа, пак ќе кажам, тоа е една модерна градба која што од година во година ние ќе се трудиме, се она што на некој начин го направил забот на времето, ние да го поправиме. Меѓутоа, моментално условите во домот се сосема солидни, значи ние имаме фасада која што е, нели, енергетски ефикасна, имаме ПВЦ прозорци, значи имаме парно грејење, прва установа во Куманово која што е на газ, како такво така да
условите, би рекол, во домот се сосема солидни. Стојановски се надева дека за време на неговиот мандат ќе се прошират постоечките капацитети, но и дека ќе се зголеми бројот на стручни лица и технички персонал. На 2019 година повторно ќе ставиме акцент, значи, на, како што реков, на програмата како таква. Јас би сакал програмата за престој квалитативно да ја збогатам. Би сакал на некој начин активностите во домот и контактот со корисниците на некој начин да го направам што многу поквалитетен, многу поиздржлив. Размислуваме во насока персоналот како таков да го ангажирам на што повеќе семинари, не само стручниот, туку и техничкиот персонал, за да на некој начин ја повратиме мотивацијата како таква. И едноставно корисниците да го осетат бенефитот од сите тие, да кажеме, активности кои што би ги донела една нова квалитативна надградена програма за работа. Со предвидениот план за 2019 година во Домот за стари лица Зафир Сајто ќе продолжат реконструкциите, санациите и доградбите. Во продолжение кратките вести од Македонија. Законот за употреба на јазиците во службен весник е објавен со фуснота за председателот Ѓорѓе Иванов. Фуснотата појаснува од кои причини законот е објавен без подпис на председателот. Под законот и под указот за прогласување на законот во службениот весник стои. Указот за прогласување на законот за употреба на јазиците се објавува без подпис на председателот на Република Македонија доктор Ѓорѓе Иванов од следниве причини. Секој е должен да ги почитува уставот и законите. Како втора причина е наведена тоа што председателот на државата, како што стои, е должен да го подпише законот, бидејќи на 14. март 2018 година и вторпат бил усвоен со мнозинството гласови од пратениците според член 75 став 3 од Уставот. Паѓа во очи и тоа што освен Џафери под указот е подпишан заменикот на генералниот секретар, наместо генералниот секретар Цветанка Иванова. Последниот дел од фуснотата објаснува дека поради неизвршување на горе наведените обврски од страна на председателот на републиката, а поради обврската од член 52 од Уставот, председателот на Собранието е должен да го достави законот за јазиците во службен весник за негово објавување. Во 12 часот по локално време во грчкиот парламент ќе започне седницата за обновување на довербата на владата по барање на премиерот на Грција Алексис Ципрас, а ќе заврши утре вечер со гласање доверба, јави дописничката на МИА од Атина. Иако претходно седницата беше закажана за 10 часот, почетокот по барање на лидерот на независни Грци се одложи за 12 часот за да може да ја заврши церемонијата на примопредавање на министерската позиција во Министерството за одбрана. Предвидено е расправата со говор да ја отвори и да ја затвори грчкиот премиер, а обраќања ќе имаат и лидерите на политичките партии. Утре вечер веројатно околу полноќ, како што најчесто е случај со гласањата во грчкиот парламент, пратениците ќе треба да одлучат дали ќе ја дадат или не доверба на владата. За владата на Ципрас да добие доверба, потребно е позитивно да гласаат 151 од 300 пратеници, колку што има грчкиот парламент. Постои рок во кој ќе треба да ги смениме личните документи поради новото име на земјата, која со уставните измени е преименувана во Република Северна Македонија. За 5 години или најдосна до 2024 година, личните документи на граѓаните ќе го носат новото име. Новите лични карти и пасоши ќе треба да си ги платат граѓаните. Истото се однесува и за новите ознаки на регистарските таблички на нивните возила. Најдоцна во рок од 5 години, откако ќе биде ратификуван договорот за името во парламентот во Грција. Со амандманот на БЕСА, освен државјанството, кое ќе биде македонско, ќе стои и етничката припадност на граѓаните од малцинските заедници. Одлуките за уставните измени и за имплементацијата на договорот од Преспа и за измените во Уставот се веќе објавени во службен весник. Ова значи дека тие веќе стапуваат на сила. Македонија е на 43-то место на листата земји чии пасоши овозможуваат најлесно патување, покажува рангирањето што го направи Хенли Паспорт Индекс за 2019 година. Со македонски пасош слободно без виза може да се патува во 125 земји. Од земјите во регионот пасош со кој најлесно се патува има Грција, која е на 7-то место. Словенија е на 11-то место, Бугарија е на 19-то, Хрватска е на 20-то, а по неа е Србија на 40-то место, Црна Гора на 45-то, Босна и Херцеговина на 49-то, Албанија на 50-то, а најслабо рангирано е Косово на 90-то место. Најмокен пасош има Јапонија, а по неа се Сингапур, Јужна Кореја, Франција и Германија. На дното на листата од вкупно рангирани 190 земји се Пакистан, Сомалија, Сирија, Афганистан и Ирак.
Времето денеска во Куманово беше променливо облачно, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура се искачи до минус 2, а минималната беше минус 8. За утре метролозите најавуваат облачно време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 3 степени, а утринската ќе биде до минус 8. И со информацијата за времето го завршувам и вечерашниот дневник. Ви посакувам убав остаток од денот и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.